Македонскиот и српскиот народ море и треба потесно да соработуваат и да бидат пример за заеднички економски развој. Ова денес во Штип го констатира амбасадорката на Србија Душанка Дивјак Томич и штипскиот градоначелник Благој Бочварски. Развојот и напредокот на соработката на двата народи, бидејќи знаеме дека сме блиски и пријателски народи и тоа треба дополнително да го постојано продлабочуваме преку економска соработка, преку повик до бизнисмените од Република Србија да инвестираат во Македонија, но и од нашите македонски бизнисмени да ја посетат Србија и да го најдат можеби својот интерес таму. Ваквата соработка во практика може да ја преточат општините Штип и Парачин, кои најавија можност за збратимување. Со збратимувањето се отвораат многу можности првенствено за соработка меѓу младите, зашто така се стекнуваат искуства и пријателства, но се зајакнуваат и економските врски. Области има примарно у економија, како што е и господин градоначелник рекао. Економска соработка и развој на регионите можна само со добра инфраструктурна поврзаност меѓу двете држави. Нешто што во случајот на Македонија и Србија е речиси решено. Инфраструктурно сме поврзани. Коридорот 10 е завршен од ваша страна, а ние имаме уште 20 километри кои наскоро ќе се завршат. Завршити наши уште 20 километри остало. На средбата меѓу амбасадорката и градоначалникот се разговараше и за други теми поврзани со културната и образовна соработка.